До крајот на оваа година Струмичката општа болница ќе се гасифицира. Министерството за животна средина ќе и префрли на општина Струмица 5 милиони денари за оваа намена, со цел да се намали загадувањето на воздухот во централниот дел на градот. Еден од најголемите загадувачи во општина Струмица, котелот на општата болница ќе биде, што го користеше нафта, ќе биде заменет со гас. Знаеме дека таму има мерна станица и во зимно време, кога е најзагадено во општина Струмица, од ова место најмногу мерната станица покажува висок процент на загаденост на воздухот. Предвидена е гасификација уште на две болници, Кумановската и Гинекологија Чаир. Министерот Филипче рече дека има обезбедено пари за гасифицирање на болниците. Кумановската болница имаше спремен проект кој што требаше да се модифицира од технички аспект заради новиот ургентен центар, заради тие нови приклучоци. Тоа е сега при крај. Имаме обезбедено средства и веднаш кога тоа технички ќе среди, ние може да ја започнеме постапката. Заврши постапката за Чаирската болница, договорот е веќе склучен и градежните работи треба да започнат. Покрај Скопје, Куманово и Струмица минатата грејна сезона беа на врвот најзагадени градови во државата.